Точно е дека помладиот брат Милтон е тој што повеќе сакал да патува. И патувал. Посетил 41 населено место пред постариот брат Јанаки да го земе да работи со него. Според блиските, имал природна дарба за комуникација, но не и за учење. Вика, во 1904-та, уметничкиот талент на Јанаки и дарбата за муавет на Милтон се споиле во нивниот прв бизнис и се отвориле фотографски дуќан во Битола. Може да и ние треба да отвориме заеднички дуќан, а? Одговараме на описот.